Добар ден, почитувани гледачи. Постојано зборуваме за подигнување на нашата лична здравствена култура, да бидеме посвесни и посовесни лично за себе кога станува збор за нашето здравје. И навистина е така, го постигнуваме сето тоа полека од ден во ден или пак од месец во месец, но најчесто мислиме само на физичкото здравје. Кога ќе се појави болката, како да ја смириме или пак да побараме стручна помош. За жал, се уште на она другото, психичкото здравје, малку повеќе мислиме и може би и го занемаруваме, а е подеднакво важно за да имаме еден квалитетен, добар живот и едно добро и квалитетно секојдневие. Стравот, анксиозноста или вознемиреноста и паничните напади се нашата денешна тема. Состојби кои што се поврзани една со друга, за која психолозите велат дека веќе зема епидемиски размери меѓу нас во нашето секојдневие, состојба која што загрижува. Треба малку повеќе да сме информирани, малку повеќе да ја сватиме суштината на сето ова, за да можеме што полесно да ги надминуваме и сите овие состојби. Ивана Станковска, психолог, семеен советник од Советувалиштето Психолошко Катче, е денеска со нас во визита. Токму од неа ќе слушнеме и ќе побараме совет и препорака доколку го имаме ваквиот проблем, како полесно да го надминеме. Добар ден, Ивана. Добар ден. Благодарам за поканата. Така. Ќе искористам еден дел кој што беше како најава за работилниците кои што често ги организираш, посветени токму на оваа тема. Стравот парализира, анксиозноста демне, паничниот напад ужаснува. Состојби кои што се присутни меѓу нас. Звучеше убаво во едноставни зборчиња и реченици, објаснето многу. Така е. Тоа се оние зборови кои што можат најдобро да доловат како делуваат овие состојби на нас, и на вистина е така. Стравот е емоција и чувство кои што е во коренот на овие состојби, на анксиозноста и на паничните напади, за жал се уште многу присутни меѓу нас. Очекувавме дека после некое време ќе излеземе од тој тренд и дека повеќе нема да се бавиме и да се соочуваме со овие состојби, но тие се уште толку многу присутни помеѓу нас, што може би е добро да зборуваме за тоа. Информацијата е некогаш многу важна, многу е важно да разбереме какви се овие состојби, што тие носат, како тие делуваат на нас, за да можеме да се соочуваме со нив. Да. И точно така, анксиозноста е состојба која што демне, затоа што таа така изгледа, таа е невидлива, а некаде не следи, како некоја невидлива сенка или опасност која што не демне. А паничниот напад ужаснува, затоа што тој е толку силен, толку јак, толку страшен, толку травматичен, што навистина е вистински ужас за оној кој што страда од паничен напад. Така, па посебно кога долго време сте во таква состојба, во тој некој затворен круг, почнува со едно, се надоврзува на друго и пак се враќа на почетокот на истото. Природата на стравот, ќе го објасниме ли, добар или лош? Стравот е емоција која што ја познаваат и животните, и е една од основните наши базични емоции. И малите бибиња некаде почнуваат многу брзо да чувствуваат страв кога се наоѓаат во ситуација да речеме мама малку ќе излезе и ќе нема некое време. Веднаш се забележува тој немир, таа вознемиреност и тој страв кај малото бебе. И бидејќи рековме дека е емоција која што ја имаат и ја познаваат и животните, нас веднаш ни станува јасно дека станува збор за нешто што има улога да не заштити, односно нешто што е во функција на нашиот обстанок. Затоа што кога е стравот присутен, ние се соочуваме со некаква опасност, нешто не загрозува, нешто го загрозува нашето физичко здравје, нашиот живот. Имаме потреба да се заштитиме, имаме потреба од сигурност, имаме потреба да го заштитиме нашиот живот. И во таа смисла е стравот добар. Значи, животното кога ќе се најде во срничката, кога ќе го види лавот, има потреба да избега, она е уплашена, ти знае дека животот ти е загрозен. Како и човек кога ќе се најде во некоја ситуација која што за него е опасна, природно е да почувствува страв за да може да го спаси својот живот, да се спаси себе си. Да изреагира. Да изреагира, така е. Меѓутоа, стравот е непријатен и не ни служи кога се наоѓа во контекст кој што е безопасен, кој што нас не е загрозува, ниту нашиот живот, ниту нашето физичко здравје, ниту нашето психолошко здравје е загрозено, а стравот е присутен.
зависно од контекстот, зависно од интензитетот, тој може на вистина да биде вистински непријател и да некаде го ограничи нашиот живот и да некаде не ни слуши. И тогаш стравот е... Тој кој што велиме не парализира во моментот, а потоа од тоа произлегуваат и други состојби, кои што исто така ни го нарушуваат и секојдневието и ни го нарушуваат квалитетот на животот. Да, така е. Значи, кога стравот ни служи да не заштити, тогаш е добар. Меѓутоа, кога е нереален, ние велиме во психологијата реален страв и нереален страв. Кога е нереален, кога нема место во тој контекст и во тој момент и во таа ситуација да биде тука, тој само може некаде да не парализира, да не ограничи, да некаде направи да се повлечеме, да некаде направи да не живееме вистински. Некаде ни ја троши животната снага, некаде не гасне на некој начин и тука некаде станува наш непријател. Тоа најдобро се гледа низ овие состојби на анксиозност и панични напади, затоа што стравот повеќе или помалку го чувствуваме многу често. Можем да речеме, ке ви се јави шефот, ке ве викне на состанок, во најмала рака ќе почувствувате некоја трема. Или ќе се најдете во некоја... Што ќе биде сега? Што ќе биде сега? Што можам да очекувам? Да. Или во најмала рака во некоја ситуација која што е нова за нас, која што не ни е секојдневие, па во најмала рака ќе почувствуваме некоја голицкање, некој немир, некоја вознемиреност, затоа што е тоа нешто ново. А еден од основните човекови стравови е стравот од новото и непознатото. Так. И тоа значи дека стравот е повеќе или помалку често присутен во нашиот живот. Меѓутоа, кога тој ќе се интензивира и кога некаде ќе добие форма на анксиозност, различен тип на анксиозност, или кога ќе добие форма на паничен напад, тогаш е веќе нешто што прилично не го ограничува животот и тогаш е тоа нешто со што мораме да се бавиме, затоа што инаку би се рекло дека живееме на 20% од нашата животна снага, односно дека не живееме со наша полна животна снага, живееме прилично сиромашно и скромно, тоа не е нашата цел. Нашата цел е да живееме со полна наша животна снага, да ги остваруваме нашите животни задачи, животни цели, да живееме квалитетно, да живееме убаво, да живееме радосно, а тука овие состојби не спречуваат да го направиме тоа. При такви состојби, мислите секогаш ни се темни, застрашувачки, она што па прво го чувствуваме и на што се насочуваме, е тој страв. Само него го познаваме веројатно во тие моменти. Во тие моменти стравот доминира, го преплавува физичкото тело, го преплавува психолошкото, емоционалното и менталното тело, он доминира и он е господар. И затоа е непријатен. А мислите се секако темни, мислите се секако мисли на страв, мисли на некаква опасност, мисли на некаква загрозеност. И секако, колку се тие по... Ние сме најдобри режисери кога е негативно сценарио во прашање. Нашиот ум е најдобар режисер кога е такво негативно сценарио во прашање. И секако дека колку мислите се понегативни, толку чувството се интензивира и толку симптомите стануваат посилни и појаки, помокни. Така, да. Во такви ситуации одеднаш престануваме да возиме автомобил. И она повторно користам нешто од она што е дел од вашата работилница. Не сакаме да одиме на места каде што има многу луѓе. Да. Сакаме да си седиме само дома обкружени со најблиските. Да. Не сакаме да одиме надвор од градот или местото кое што ни е постојано место на живење. Да. Сето тоа не ограничува. Зошто се случува кај некого, а кај некого не? Може би треба да напоменеме дека ние живееме во многу брзо време, време на голема животна неизвестност. Нас многу брзо ни се случуваат нештата, брзо ни се случуваат промените, постојано има некакви турбуленции, некакви промени. Или, што би се рекло, ние живееме во несигурно време. И затоа што контекстот е таков, затоа што нашата обштествена и социјална средина е таква, неминовно е да овие состојби се толку многу актуелни.
затоа што и времето во кое што живееме не ни дозволува да ние негуваме некоја лично чувство на сигурност и чувство на безбедност. И затоа се толку многу често присутни. Некои луѓе имаат повеќе предиспозиција да стравуваат. Затоа и полесно можат да влезат во овие состојби од некои други. Други, например, на друг начин може да решат својата животна несигурност или животна нестабилност и тие брзи промени. Меѓутоа, затоа што контекстот е таков, затоа што несигурност е многу висока, да речеме, несигурно ни е работното место, несигурно ни е дали ќе добиеме плата. Многу нешта се несигурни во нашето живење. И затоа имаме повеќе склоност, повеќе тенденција да бидеме анксиозни. Сега да објасниме, може би е добро анксиозноста. Така, и како таа делува на нас, така? И како таа делува. Анксиозноста најдобро би ја опишале како вознемиреност. Таа е немир. Меѓутоа, таа е нејасен немир. Таа е лебдечки немир. Ние не знаеме точно да кажеме што не вознемирува, што не прави немирни. Каков е тој страф? Тој страф не е јак, не е интензивен. Тој страф е како некој голицкање. Нас нешто не вознемирува, нешто не голицкање. Не знаеме точно да објасниме што. Меѓутоа, нашето чувство е чувство да никаде не преплавува нешто што не знаеме да го објасниме, а тоа делува на нас на тој начин да ни се промени изразот на лицето, станеме замислени, станеме повлечени, станеме нетрпеливи, станеме нервозни. И кога е таа анксиозност поприсутна и почеста, таа може да се јави, да речеме, во форма на социјална анксиозност, па да ја чувствуваме во социјална сфера, кога треба да бидеме со луѓе, поврзани и присутни, на состанок, на работното место, во ресторан, на свадба, да речеме. И може да се јави низ таа призма, може да се јави низ призма на некоја фобија, да речеме агорафобија, па да се плашиме од отворен простор, да се плашиме да бидеме надвор, да се плашиме да бидеме во автобус. Затоа што тука има нешто што нас не вознемирува, не знаеме да кажеме точно што, но има некаков немир кој што нас не тишти. И токму оваа состојба е состојба која што ни го ограничува животот, затоа што ќе имаме тенденција да многу нешто избегнуваме во нашиот живот и да го бараме она нешто што не прави да се чувствуваме посигурни и побезбедни. И на тој начин да не живееме квалитетно. Не можете постојано со некој блак немир или така, не можеме постојано без разлика со колкав интензитет. Да. Па луѓето ќе најдат нешто што прави да не го чувствува тој немир. Например, една близка личност кој што се чувствуваат сигурни или безбедни, па сакаат да бидат повеќе време со нејзе. Или ќе го најдат мирот во својот дом, па ќе има тенденција да одбиваат покани за различни нешта, па повеќе ќе сакаат да бидат дома. Најсигурно е дома. Најсигурно е дома. И на тој начин животот осиромашува. Меѓутоа, анксиозноста е нешто што не тишти. И оно што е незгодно во врска со нејзе, што луѓето се навикнуваат да живеат со нешто што ги тишти. Односно, ретко се решаваат да тоа го променат. Ретко се решава да речат, мене ова не ми се допаѓа. Ова не е тоа што сакам да го живеам. И мене ми е потребно нешто повеќе. Потребно ми е да го променам ова. Потребно ми е да имам поквалитетен живот и јас сакам да направам нешто да ова го променам. Тие луѓе кои што ќе донесат таа одлука, кои што ќе го побараат решението, се оние луѓе кои што ќе видат дека ова е состојба која што може да се реши. Многу често луѓето веруваат дека ова е така и ова е природно и тоа е многу неизгодно. Не е состојбата неизгодна. Неизгодно е кога луѓето ќе поверуваат дека со тоа е така и дека со тоа треба да живеат до крајот на животот. Додека паничниот напад е сосема друга приказна. Тоа е толку травматичен што тој не можеме да кажеме дека па добро, јас ова ќе живеам и понатака.
Тој е толку травматичен и толку силен и толку снажен. Неговата симптоматологија може да се јави со зголемена тахикардија, со чувство на несвестица, може со потење, паладни и топли бранови, со гушење, со кнедла во грлото. И тоа е толку силно, што човек не може тоа да го игнорира. Па најчесто луѓето одат во амбуланта, на ургентно, да направат ЕКГ. Проблем со срцето, нели? Прво да. Помислувате дека проблем ништо со срцето, не е да направат ЕКГ. Па докторот ќе им каже дека е се во рецо нивното срце и нив им е тешко тоа да го да поверуваат во тоа. Затоа што како е можно толку силен да е овој симптом, толку страшно да е ова што мене сега ми се случи, а вие ми велите да е се во ред. Природата е психолошка. Меѓутоа потребно е време да луѓето некада разберат и видат да тие физички симптоми кои што се толку силни и толку травматични доаѓаат од психолошка природа, психолошка. А физичкото здравје е најчесто сосема во ред. И затоа паничниот напад е сосема различна ситуација. И тој паничен напад се случува одеднаш, како велиме, од нигде никаде, така одедно едноставно, да. Мирно, смирено седење. Па да. Одеднаш ги чувствувате? Да. Па можеме и да речеме она што го споменавме. Да речеме неделно попладне си седите во својата дневна соба, пријатно вие. Гледате телевизија, може би гледате некој цртан или некоја комедија. И одеднаш добивате силна тахикардија, многу силна тахикардија. Се препотувате, чувствувате гушење или несвестица и тоа се случува одеднаш. Тоа нема да трае долго време. Паничниот напад трае неколку минути. Меѓутоа е страшен. Како, и тоа е оно што се вели нереален страф. Затоа што паничниот напад представува физичко доживување и психолошко доживување на опасност во ситуација која што не е ни најмалку опасна. Значи, таа реакција, таа физичка реакција на нашето тело, кога би се појавила, во некој контекст каде што стварно ние сме во некаква опасност, да, во ред и тогаш е така нормална, да тогаш е добра, тогаш да. Е природна. Тогаш мора така, затоа што тоа е она чувство на бори се или бегај. Ние мораме да се бориме или да избегаме од таа ситуација да си го спасиме милиотни живот. Меѓутоа кога ќе се јави тоа чувство, тоа физичко доживање, таа физичка симптоматологија во ситуација која што е сосема безбедна за нас, како што е нашата дневна соба. Каде што и нема не гледате ништо што ве вознемирува, така? Да. Тогаш е тоа нереален страф. И таа физичка симптоматологија некаде е покрената од нешто на неста несвесно ниво, од некои наши мисли и емоции, некој контекст за кој што не сме си уште сосема свесни. Нешто што прави да се произведе таа наша физичка реакција. И во моментот кога ќе се произведе таа физичка реакција, ние сме толку окупирани со таа физичка реакција, со тоа што со самиот фокус и внимание кој што го даваме на таа физичка реакција, таа прави да е уште поголема. И доживувањето уште поинтензивно, посилено интензитетот и стравот е уште поголем и ние на вистина веруваме дека нешто страшно ни се случува. Најчесто луѓето веруваат дека или доживуваат срцев удар или полудуваат. И најчесто доживувањето е губам контрола над својот живот. Губам контрола над своето физичко здравје, можна е да го изгубам животот, или можна е да изгубам контрола и да полудам. Аха, бидејќи сега ќе биде повторно стравот присутен, ми се случи ова дома, од мирно едноставно седење, што ќе биде доколку во некоја друга ситуација, со надвор, со луѓе или пак на некој настан, ако повторно вака, нели, добијам тахикардија, така... Тоа е исто непријатна прига, затоа што кога се случува паничен напад, првото што прават луѓето е одат прават физички прегледи. На ургентно или одат прегледуваат. Добро така, да се проверат. Да... И они, кога ќе видат дека со, се има во речо физичко здравје, нив им е тешко да веруваат во тоа. А проблемот се уште е присутен? Тој. А проблемот, така? Паничен напад не знаат, век е поминал.
Аха. Паничниот напад вика поминал. Они се, они само што ќе влизат во пред лекар и ќе бидат прегледани и лекарот ќе им каже дека е се во ред со вас, они се смируваат. Се во ред веќе. Меѓутоа, тешко има да поверуваат дека како е можно се да е во ред со моето физичко здравје, а мене ова ми се случи. Тоа е нивна најголема фрустрација. Они веруваат, па мене, как, никој не ми верува колку беше страшно тоа за мене. Лекарот вели дека е се во ред. А мене ми беше толку страшно и толку ужасно. Ја стварно мислам дека мене ми се случува срцев удар. И понатаму приказната е навистина непријатно. И тоа токму тоа што го велите вие. Се појавува оно што се вели страф од стравот. Страф од паничниот напад. А што ако ми се случи повторно? Што ако ми се случи кога додека сум на работа? Па ќе се посрамотам пред колегите. Па може би да добијам отказ, ако направам таква сцена пред луѓето. А што ако ми се случи во некоја ситуација која што е за мене важна, со некои луѓе што се за мене важни? Да. Што тогаш? Што ако ми се случи дека возам кола? Па што ако направам сообраќајка при тоа? И тоа е, ова се состојби кои што еднакво ги погодуваат и мажите и жените. Со тоа што за мажите се многу потешки. Аха, во возраста, по возрастни, по млади. Нема разлика. Чим велиме епидемиски размери, значи комплетно сите сме некако во тој ист кош. Да, така е. Така е. Така да. Ќе ги слушнеме и гледачите, да ги слушнеме нивните прашања, велиме да, ајде советот да им го дадеме и препораката доколку веќе го имаат. Проблемот, добар ден, повелете, ве слушаме. Добар ден. Ало? Да, ве слушаме, повелете. Поздрав до гостинката. Има едно кратко прашање, значи истите симптоми што ги слушам од докторката ми се случуваат. Дали е препорачливо центрата за возраст од 30 години? Јас не слушам веке, што прашам. Терапија и лекови, така? Да, како да, е... да, да. Мисла, дали ќе се надмине тоа е проблем со центрата? Колку долго треба да се земат? Да. Така, да. А дали... сте оделен на психотерапија, да речеме разговорни или не, да почнете прво со психолог, па потоа да се види дали има потреба и од лековиот терапија? Не, не, не. Значи, истите тие зборови ми се случува и мене. Со тоа што ме пратија во рете све, ме пратија на психијатар, психијатарот ми ги даде центрата и ми кажа да почна со половинки, па со целеца колку долго треба да ја пијам и колку ќе ми помогне до центрата. Добро, во ред, ви благодариме. Доволно е ова, Ивана, така? Како спомена гледачката за возраста? Дали... 30 години, 30... мислам дека рече. Така? 30 да, годишна да. Возраст. Така, на 30 годишна да, возраст, да. Така, да. Вака, добро е што сте на фармакотерапија, добро е што сте посетиле психијатар, затоа што кога е состојбата многу интензивна, потребна да се вклучи фармакотерапија за малку хемијата да се смени во организмот. Меѓутоа, секогаш е добро да вклучите советување и психотерапија. Затоа што фармакотерапијата вас ке ви го направи балансот, биохемискиот баланс кој што ви е потребен во организмот. И тоа е сосема окей. Меѓутоа, овие состојби доаѓаат од психолошка природа и нивниот избор е од психолошка природа. И затоа е добро тоа да се решава. Ако, за да видите што е контекстот, од каде доаѓа, што е причината, што ви е токму сега во вашиот живот и токму на овој начин вие ја добивате оваа состојба. Кога тоа ќе го разрешите, имате поголема шанса да навистина ја надминете оваа состојба и да не се враќате порано на оваа состојба, затоа што тоа што мене ми се случува во моето советувалиште е да ми доаѓаат луѓе кои што да речеме се на центра долго време. Па некаде се вклучени и антидепресиви. Тоа го некаде го смирува биохемискиот баланс во организмот. Меѓутоа нивното животно функционирање не се менува заради тоа што они не го решиле изворот. Okay. Оно што доаѓа од психолошка природа, зашто се случува точно оваа состојба кај нив и кој е нивниот животен контекст, личен, семен, партнерски, работен. Што е контекстот, зашто ова се случува?
Пак ја прикина терапијата, тогаш која ќе се договорат со психијатарот да ја прикина терапијата, после одредено време они повторно влегуваат во оваа состојба. Затоа што они не го разрешиле оно што доаѓа од психолошката природа. И затоа е важно да се вклучи и психотерапија заедно со фармакотерапијата. Комбинирано секогаш едното и другото е добро. Комбинирано, за да бидете сигурни дека точно знаете, добро е да знаете зошто, што е причината, што вие страдате од анксиозност и панични напади. Јас можам да ви кажам... Бидејќи да, и целта на крајот на краиштата е тие веќе да не се повторуваат, да не да. Се поминува низ истото. Да не се поминува низ истото, затоа што многу често изворот на овие состојби е од некоја наша животна криза, за која што сме помалку свесни и немаме доволно знање или вештини во моментот да ја разрешиме, а таа бара разрешување. И нема на кој начин да се преточи, да се разреши, па се преточува низ анксиозност или во посилна форма низ паники. Или сме сред некоја животна заглавеност. Не умееме или не знаеме, или немаме вештини, или немаме знање, или немаме можност да направиме промена. Долго време сме во тоа. И не знаеме како да го разрешиме. И нашиот организам, психофизички организам, нашиот психофизички систем бара, затоа што нашата цел е да се развиваме, да ги менуваме нештата. Значи, еден дел од нас го бара тоа, а друг дел од нас не му допушта да биде тоа така. И се состојбата се нема на кој начин да се разреши, затоа што ние ништо не правиме во врска со тоа, ништо не менуваме во нашиот живот. И се преточува низ анксиозност или паничен напад. Или може би многу се варијантите кои што можат да бидат причина или извор за овие состојби. Мораме да ги решиме. Добро е да ги решиме. Затоа што фармакотерапијата ќе не смири, ќе смири биохемијата и таа е добра и таа е пожелна. Меѓутоа, нас не е потребно... многу долг период да се биде, така? Ако не го решиме, тоа што даја од психолошка природа, правиме ништо за да го промениме изворот или причината на овие состојби. Тоа е суштината. Да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден и за вас, повелете. Добар ден. Ве слушаме. Во овие темата, баш голема популација е опфатена со оваа проблематика, да речам. Би сакала да даде предлог или идеја докторката како да се поработи на самоконтрола. Како да се избори сам организмот, без лекови, без терапија. Како би било најадекватно да работиме на самите себе. И уште едно прашање, ако не е проблем. Може, слободно. Би сакала да знам дали се прави грешка доколку на своја рака се прекинат, па по извесно време пак да се отпочнат. Нели кога се чувствуваме добро, претежно си ги прекинуваме лековите? Так, да. Тоа речи се и секој од нас го прави, да. Пак се враќаме назад. Так. Ви благодариме за јавувањето и за сугестијата, нели и прашањето кое што го поставивте. Токму со начините како полесно да се справиме или да излеземе од ваквите ситуации, ќе го заокружиме и денешниот дел на визита. Тоа ќе бидат советите и препораките. А ова со прекинувањето на терапија, без разлика за каков проблем ја користиме. Па не би го препорачала тоа. Заради тоа што е добро да го направите тоа во консултација со стручно лице, некогаш може на вистина човек точно да погоди, да кажам, кога треба да се прекине терапијата, ми тоа најдобро е да добиете и потврда и да го добиете она да од вашиот психијатар. Така да. Веројатно е слична ситуацијата како што кога примаме лекови па ќе се почувствуваме подобро сами, ги прекинуваме и со психотерапијата, нели? Почнуваат да доаѓаат луѓето, разговарате, пробувате да го најдете решението на проблемот, малку подобро ќе се почувствуваат, па веќе не доаѓаат. Да. Добар сум сега, не морам веќе понатаму да продолжам. А не сме ја завршиле работата докрај. Целта на психотерапијата е да се заврши процесот од почеток до крај. Тоа зашто сме почнале да работиме, да ги добиеме резултатите. Да ја добиеме промената и тогаш се завршува процесот. И
така и треба да биде. Не можеме да бидеме долго време на психотерапија, не треба да бидеме долго време на психотерапија. Да си го добиеме тоа што сакаме, тоа што нас ни служи, да си ги добиеме резултатите во контекстот на овие состојби на анксиозност и панични напади, тоа што можеме да направиме, да видиме кој е изворот на овие состојби, да го разрешиме, да направиме промени, да развиваме повеќе доверба во себе, во своите капацитети, во својот живот, ја добиеме таа поголема сигурност која што ни е потребна, затоа што оно што е значајно е дека во овие состојби ние ја губиме сигурноста и самодовербата во своите капацитети да се бавиме со себе, со својот живот и да го живееме својот живот. Да ги повратиме тие наши капацитети, тогаш сме спремни да го ја завршиме психотерапијата и тогаш сме сигурни дека сме завршиле добра работа со себе и дека сме ги надминале овие состојби. Праша гледачката во однос на што да направиме за да ја имаме по-голема самоконтрола и дали што да направиме сами. Многу често, многу малку ние можеме сами да разрешиме ваква состојба. Затоа што таа не би се појавила кога би имале ние капацитет сами да ја разрешиме. Што не значи дека нема решението да дојде од нас. Успехот ќе биде наш. Ние ќе бидеме тие кои што ќе ја победиме оваа состојба, но нас не е потребна стручна помош. На крајот пак со наша лична одговорност за себе и за својот живот, ние сепак сами ќе направиме се што треба да направиме за себе, ќе ги зголемиме своите капацитети за своите психолошки снаги и ќе излеземе од оваа состојба. Наш ќе биде тој успех. Меѓутоа, самото тоа што сме одлучиле да побараме помош, така веќе сме направиле. Веќе сме нешто направиле добро, нешто првично почетно. Па и низ соработката со психологот наш ќе биде успехот. Меѓутоа во моментот ние не можеме баш сами тоа да го разрешиме. Кога би можеле, не би се ни појавиле овие состојби, затоа што токму она што го споменав, овие состојби се појавуваат кога ние не умееме да се бавиме во моментот со тоа што нас не се случува, што не значи дека тоа ќе биде така и понатака. Така, да. Ивана, верувам дека и на работилниците кои што ги организирате, а и кога нели човек ќе дојде да побара помош, да, велите, самите не знаеме и не можеме да процениме од што, каде, како потекнува и зошто ни се случува. Ама кога ќе ви ја раскажат приказната, да, кога ќе ви кажат нели во која состојба се појавува, зошто се појавува, веројатно знаете и можете да процените и да му укажете дека ваму е изворот, па така, тука треба да почнеме од почеток и да работиме заеднички. Така е. Така, отворени се, луѓето кажуваат онака да, како што и да треба, нели, да бидат. Да. Со оглед на тоа што рековме дека оваа состојба е многу присутна во нашето секојдневие во меѓу нас, во нашите советувалишта често е присутна оваа тема и често се работи и луѓето се најчесто спремни да се штом дошле, они веќе донеле одлука дека сакаат да ја разрешат оваа состојба, оваа нивна тема која што им го ограничува животот и која што не им служи и тоа и се случува. Така. Дали тие кои што се грижат лично за себе, велите дека анксиозноста, така оној блак немир, вознемиреност, да, постојано е присутна, се грижат и за останатите, истото чувство го имаат и за блиските околу себе, така, или пак луѓето кои што ги обкружуваат, значи дополнително така се оптеретуваат. Може така, така некако така на тој начин може да го споредиме? Да се јави таа анксиозност и низ призма на некој страв да не му се случи нешто на некој кој мене многу ми значи. Мојот партнер, моето дете, моите родители. Така е, може да се јави на тој начин. Така, значи и да нема паничен страв, самата анксиозност некако ве троши, ве истоштува, да, така, ако сте постојано со такви. Така е, така е. Стравот кога толку многу доминира, он ја баш буквално ја исцицува животната снага. И тогаш е непријатен. Можам да ви кажам во однос на прашањето од гледачката, так, во однос на низината желба сама нешто да направи, да, за себе, постојат нешта кои што може да се направат сами. Еве како една идеја која што може да биде корисна за сите кои страдат од панични напади. Тешко има на клиентите да поверуваат дека тоа може да биде така, ми тоа ако се обидат ќе видат дека тоа може да биде така. Паничниот напад трае неколку минути.
И тоа што се случува во физичкото тело, што телото е преплавено со адреналин. И ако вие допуштите во моментот кога се случува паничен напад, да станете свесни, да бидете свесни дека ви се случува паничен напад и дека тоа што ви се случува е од природата на паничниот напад, односно нема неговата природа е нереална, односно вашиот страф е нереален, односно не сте во опасност, односно ништо не ви се случува страшно. Тоа е само паничен напад кој што ќе помине за неколку минути, иако е многу реален за вас, иако е страшен со своите физички симптоми, опасноста никаде е нереална. И ако никаде допуштите да во тој момент едноставно седнете или легнете и допуштите да тој адреналин кој што ви го приплавил телото, а ви е непотребен во моментот, едноставно се истроши. Односно, не враќате повратна информација на умот да му кажете на умот да, стварно ме е нешто страшно ми се случува, па тогаш умот уште повеќе да го интензивира симптомот. Многу е веројатно дека многу брзо ќе помине паничниот напад и вие сте веќе како да ништо не се случило. Тоа се некои техники кои што треба да се ги научиме, да ги знаем и само да дозволите така се случи. Тој адреналин да не му дадете снага на тој адреналин, односно да со тоа што ќе му дадете информација на умот, да, стварно нешто страшно ми се случува, јас стига морам нешто итно да направам затоа што не можам, затоа што мене нешто страшно и катастрофално ми се случува, тогаш симптомот станува уште појак и уште појак. Ако седнете, него дозволите да помине симптомот, без да му дадете снага, и ако никаде се подсетите, иако е тешко во тој момент, се подсетите дека тој страф е нереален, дека опасността е нереална, и дека тоа е само паничен напад, што брзо ќе помине. За неколку минути поминува паничен напад. И тоа и на вистина ќе помине. Да, да, треба веројатно да научиме како нели да го контролираме сето тоа, ама кога повеќе ќе слушате, кога ќе се советувате со стручни лица и ќе научите тоа да го правите за да си имате поубав и поквалитетен живот и едно убаво секојдневие. Така. Ивана, ви благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас. Да. Почитувани гледачи, останете и понатаму со нас, реклами во продолжение. И на самиот крај од денешната емисија, само подсетување дека денеска на визита ни беше Ивана Станковска, психолог, семеен советник од психолошко катче, со која зборувавме за стравот, за анксиозноста, односно вознемиреността и паничните напади, состојби кои што земаат епидемиски размери, се многу присутни меѓу нас во нашето секојдневие и тоа она што во моментов и всушност загрижува, па затоа треба да станеме свесни доколку имаме вакви состојби, доколку се наоѓаме од време на време во ваква состојба, да преземеме нешто, да побараме стручна помош и да го најдеме вистинското решение, бидејќи психичкото здравје е многу важно и заслужува посебно внимание исто колку она што се грижиме и за нашето физичко здравје. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте, останете и понатаму со програмата на Канал 5 телевизија.